Зголемувањето на пензиите и кадровските решенија во третиот ешалон на дневен ред на првата владина седница на новиот владин кабинет. Падна повеќе одлуки. За нив информира Елизабета Дамјановска-Спасеновска. Бети, кои се новите први луѓе во делот институциите од денеска? Благодарам, Тања. Да, како што каже самата на денешната прва владина седница, беа донесени повеќе одлуки за именување на раководни кадри на повеќе институции. Ке започнеме со Игор Јанушев, кој што е именуван за генерален секретар на владата, а би споменале дека тој беше предходно пратеник во собранието, директор на ЈСП Скопје и раководител на секторите за воздухопловство и општи работи при Министерството за транспорт и врски. Понатаму Ивица Тумовски е назначен за директор на службата за општи и заеднички работи. Тој е поранешен управител на Елем Турс и има искуство во повеќе интернационални школи за менеджмент на човечки ресурси. Додека пак Елена Петрова е новиот директор на управата за јавни приходи, а таа беше дополнителен заменик министер во предходната техничка влада. Бубан Николовски е именуван за директор на Царинската управа. Тој доаѓа од позицијата пратеник во Македонското собрание и има 15 години работно искуство во Царинската управа. Нов директор на Бирото за јавна безбедност е Александар Јанев, која призема функцијата од досегашниот директор Сашо Тасевски. Јанев има 27 годишна полициска кариера и работал на различни позиции во Министерството за внатрешни работи, како инспектор, раководител на сектор и аналитичар. Понатаму за државен секретар во Министерството за внатрешни работи именуван Сашо Петрушевски, тој е доскорешен директор на јавното предпријатие во Општина Куманово. За шеф на канцеларијата на председател на владата е назначен Владимир Ниловски, а негов заменик е Сашо Павловски. Меѓутоа, на владината седница не се дискутираше само за овие именувања, стана збор и се дискутираше и за други точки, од кои што, како позначајна, ја издвојуваме и од луката да се зголемат пензиите за 5000 динари на пензионирите. Ова зголемување ќе се случува во два наврати, од кои што првото во септември, а второто во март. Веднаш по завршувањето на владината седница, премиерот Мицковски се упати во Велес, каде што оствари средба со пензионирите таму и предлагам во следната минута да слушнеме што тој им порача на пензионерите. Најпрво на 2.500 денари за секој пензионер сега во септември и уште 2.500 денари во март, што значи дека најпрво за 3 месеци, па за 9 месеци порано од таа една година која што ја ветувавме, тие 5.000 денари линеарно зголемување на пензиите за пензионерите ќе бидат веднаш исплатени. Правевме напори и сега во септември тие 5000 денари да бидат исплатени, но онаа вест која што сакам да знаете, а која што не е баш пријатна да се знае, дека во овој буџет ваков каков што е, недостасува некаде околу 2,5 милиарди денари за редовното исплаќање на пензиите. Практично 40 милиони евра недостасува. Тоа се точно 2,5 милиарди денари. Во ребаланс ќе бидат реструктурирани ни помалце ни повеќе, туку точно 5 милиарди денари. Гордана Силјановска Давкова денеска ја именуваше Габриела Јакувлева за директорка на Агенцијата за разузнавање. Таа доаѓа на местото на Ерол Муслиу. Инаку, како една од поважните точки на владината седница беа издвоила и таа на која што беше одлучено дека се поништува одлуката Меѓународниот универзитет во Струга на градоначалникот Мирко да основа факултет за здравство и науки. Донесената предходна одлука денеска беше поништена.